Македонија и Словенија имаат долгодецениско пријателство. Ние живеевме во иста држава и меѓу нашите народи имаме еден взаемен сензибилитет, кој што е многу важен, меѓу другото, и за успешно развивање на бизнисот понатаму, и тој сензибилитет треба да се негува. Од Словенија секогаш учиме многу, учиме и големи работи, учиме некогаш и од некои мали работи. Она што ми падна мене во очи е дека гостинот од Словенија, министерот е министер во министерство кое што се вика Министерство за стопански развој и технологија. Фактот дека во насловот на министерството го додале зборот технологија покажува дека Словенија во фокусот ја става технологијата како движечка сила и фактор кој што значително ќе го детерминира и понатамошниот развој на словенечката економија. Тоа се навидум некои ситници, мали работи, меѓутоа покажуваат големи определби. Во однос на иднината и идниот развој и взаемната соработка, треба да бидеме паметни. Потенцијалот за продлабочување на економската соработка меѓу Македонија и Словенија е голем, и треба да ги најдеме сите можни начини како тој потенцијал да се искористи. Јас само би истакнал дека Стопанската комора е соорганизатор на денешниот настан, што само ја потврдува нашата определба, значи го разбираме потенцијалот за продлабочување на соработката и ќе направиме сè што е во наша моќ тој потенцијал во наредниот период да се искористи.